Постари од 65 години, хронично болни, трудници и деца до 2-годишна возраст е категоријата на граѓани кои од завчера, кога почна вакцинацијата против грип, го посетиле пунктот во поликлиниката Букурешт. Од тимот за имунизација, кој во овој диспанзер работи само втора смена, велат дека има голем интерес и нема никаков застој во процесот на имунизација. Здравствен дом Скопје има и екипи кои од понеделник ќе одат во домовите за стари лица. Од следната недела започнуваат нашите превентивни тимови да ги посетуваат и старичките домови, каде имаме доста голема заинтересираност. Да напоменам и тоа дека сите оние кои што од било кои причини, дали одредена хронична болест или да се работи за некоја неподвижност во домашни услови, процесот на вакцинација може да го остварат со тоа што некој од членовите на нивните семејства може да го посети вакциналниот пункт или наредната недела Министерството за здравство ќе објави телефонски контакти каде што граѓаните ќе можат да ги пријавуваат и овие лица со цел да се изврши и кај нив процесот на вакцинација. Во Скопје има уште четири места каде се примаат вакцини, од кои оној во Институтот за јавно здравје е за здравствени работници. Постари од 65 години, хронично болни, деца до 5-годишна возраст, трудници и здравствени работници се пријавуваат на сајтот вакцинација.мк, каде веќе аплицирале над 50.000 лица и вакцините за нив се бесплатни. Министерството за здравство за оваа категорија граѓани набави 80.000 дози, и тоа најмногу досега. Од наредната недела ќе има и комерцијални вакцини за граѓани кои не се во ризичните групи. Сања Димитровска, Сител телевизија.